Вчера се одржа финалето на надпреварот NASA Space Apps Challenge, кој се одржува во повеќе земји, меѓу кои во Македонија. Станува збор за бесплатен виртуелен надпревар отворен за млади надпреварувачи. Оваа година пред нив беа поставени над 20 интердисциплинарни предизвици, зададени директно од експерти на Агенцијата за вселенски истражувања, со кои тие реално се соочуваат на Земјата и во Вселената. Најдобрите ќе добијат шанса да го посетат Кенеди Спейс Центарот во Флорида, да остварат средби со дел од вработените и ќе имаат можност да присуствуваат на настан лансирање на ракета. На оваа тема, како што и ви најавив, разговараме со Ирена Чаушевска-Даниловска, директор на Newmans бизнис акселераторот, кој е еден од традиционалните организатори на овој надпревар, заедно со фондацијата Goldilocks Скопје и со поддршка на Американската амбасада во земјава. Ирена, добро утро. Добро утро, Александр. NASA Space Apps Challenge. За каков предизвик станува збор? Станува збор за најголемиот хакатон во светот, кој што оваа година се организираше на дури 328 локации на целата земја и 28.000 учесници, значи рекорден број на учесници на глобално ниво. Од нашата земја имавме 210 учесници во двете категории, во категоријата до 12 години имавме 120 учесници, категоријата над 13 години 90 учесници кои креира над 20 квалитетни решенија. Ирена, право на учество на овој надпревар има млади до 25 години. Какви проблеми решаваат надпреварувачите? Во принцип проблемите кои што ги решаваат се проблеми со кои што се соочува земјата, но и онакви со кои што можат да се соочат астронаутите при патувањето во Вселената. Има технолошки проблеми, проблеми кои што може да се решат со софтверски решенија, меѓутоа и дизајн решенија. Значи е мултидисциплинарен надпревар каде што може да се јават студенти, па и средношколци или млади професионалци од најразлични области и целта е баш соработка и иновирање при спојување на повеќе апликативни науки заедно со технологија. Колку години имаше најмладиот надпреварувач? Во категоријата на младите 5 години, а во категоријата на поголемите 15 години. Колку време има за решавање на предизвикот? Хакатонот се одржува 48 часа во континуитет, значи кога ќе почне 48 часа треба да работите практично без спиење, а потоа се пристапува кон презентација на проектите. Она што се случуваше викендов и вчера беше работење на проектите. Вчера ги избравме и националните победници од Македонија, кои што ќе се надпреваруваат за глобална награда, каде што судиите од страна на НАСА ќе пристапат на анализирање и оценување на овие проекти веќе од 20 октомври натаму. На кој предизвик работеше победничкиот тим? Победничкиот тим успеа да дизајнира и да развие решение кое што поддржува раснење, одгледување на зеленчуци на Вселенската станица, на ракета при патување од Земјата према Марс, така беше предизвикот, меѓутоа и во неповолни и сушни региони или периоди на Земјата. Значи, не го дизајнираа комплетниот систем, комплетното решение и стануваше збор за тим со повеќе различни знаења, со машинство, со хемија, со медицина, така што има можност да развијат ваков на решение. Ирена, дали проектите од надпреварот имаат применлива употребна вредност и каде би се употребиле? Да, секако целта е да се продолжи со нивно развивање. Првично да се реализираат и да се направат на земјата, а потоа да се добие и оној сертификат и можност за нивно користење во Вселената. Вториот тим кој што го номинираме од Македонија, кој што исто има право да оди да конкурира за глобална награда, беше например едукативна игра за најмладите, за познавање на термини и поими од Земјата и од Вселената, кој што има за намена да развие љубопитност и креативност кај децата од најмладите и нивната цел е да ова едукативна игра се воведе и во едукативниот систем во земјата, така што со вториот тим ќе работиме кон можност за доразвивање на играта. Они веќе имаат демо, прототип, и реално вклучување на вакво нешто во образовниот систем. Најпрво кај нас, па дај Боже и пошироко. Так.
Ајде и за крај, она најважното, за кога е планирано патувањето на победниците во Соединетите Американски држави? Планирано за првата половина на 2022 година, вообичаено заедно со соработниците од НАСА бираме термин кој што е интересен. Значи, најверојатно ќе се обидеме да биде тоа патување на ракета, да гледаат полетување на ракета, каде што ќе има и човечки персонал, значи manned mission, или ракета која што по самиот дизајн и по самиот начин на полетување е поинтересна, и така да кажеме, за гледање. И дефинитивно ќе имаат можност да разговараат и со представници на НАСА, конкретно директорот за трансфер на технологии, чија што цел е баш тоа што ме прашавте и претходно, како технологии кои што се развиени за време на хакатон или се развиени во лаборатории, како да добијат своја примена во реалниот живот и во со поддршка на предприемачите. Така што ќе го дискутираме тоа и таму, ќе видиме каква поддршка можеме да добиеме конкретно за нашите тимови. Но и ние ќе ве побараме уште еднаш кога ќе се вратите од Kennedy Space Центарот да ни кажете за искуствата како сте поминале таму. Ти благодарам за ово утринско гостување во утрински брифинг. Благодарам, Александар.